Добар ден. Почнувајќи од денес па во наредните два месеци, градот Скопје, поддржан од Халк Банк, ќе изврши целосна реконструкција на сите 19 мостови во градскиот парк во Скопје. Ваква реконструкција досега на сите мостови одеднаш не била завршена, а истата ќе опфаќа целосно обновување на дрвениот дел, односно местото каде што газат луѓето, ќе го замениме со нови современи дрвени материјали кои што се поотпорни на временските прилики, со цел да не ни се случува да гледаме дупки по мостовите, меѓутоа и целосно освежување на металната конструкција со нејзино обновување и заштита од понатамошна идна корозија. Голема благодарност до Халк Банк како општествено одговорна компанија која што излезе во пресрет на градот Скопје за да спроведеме заеднички оваа акција. Нашата цел, мојата цел, крајната цел е всушност да на скопјани овозможиме да уживаат што е можно повеќе во градскиот парк од една страна, од друга страна, кога ги преминуваат овие 19 мостови кои што сега ќе бидат предмет на реконструкција, да се осеќаат безбедно, да не ни се случуваат инциденти. Скопје е град кој што и покрај тешките услови вложува во сопствениот развој, така ќе биде без оглед на се, бидејќи пандемијата ќе помине, епидемијата ќе помине, животот ќе мора да продолжи, да го пречекаме продолжувањето на животот во што е можно подобра инфраструктура и во градскиот парк и на нашите улици.